Денес имавме посебна прилика да бидеме почастени за прием во кабинетот на градоначалникот од страна на председавачот на Советот на Обштина Струмица. Во врска со една убава прилика која ни ја дадува нашите деца, ученици од Обштинските основни училишта, освоено прво место во надпреварот детски семафор. Значи, екипен пласман меѓу 15 екипи во државата, прво место и тоа и мала и голема група. Благодариме за поддршката што ја дава Обштина Струмица, Советот на Обштина Струмица, градоначалникот, во врска со овие надпревари. Децата се спремни да работат, вон училишните активности им помагаат да ги совладаат сите вештини во овој спорт, и тоа е спорт, препреките со велосипедот и теоретското знаење во делот на безбедноста на сообраќајот. Јас од името на Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата им честитам на овие дечиња и се разбира им посакувам и до година и на помошните години да освојуваат такви места. Мене ми беше задоволство од самиот почеток, значи од кога започнаа општинските надпревари, па се до државниот надпревар. Мене ми беше задоволство да учествувам и со голем труд и напор успеавме да постигнеме резултати.